МОВ е заедница на млади луѓе, која создава простор младите луѓе пред се слободно да се искажуваат, да научат нешто повеќе за дебатата, младинските права, активизмот и воопшто да се изразуваат слободно. МОВ на сите млади им нуди основно знаење за работите кои ги интересираат. А младите најмногу се заинтересирани за натпревар и преку МОВ они всушност го развиваат нивниот компетитивен дух. МОВ во изминативе 25 години има организирано 156 дебатни првенства и над 260 јавни дебати. Најнапред на лично ниво им нуди голем број на знаења и вештини. Понатаму се стекнуваат со голем број на пријателства, ги стекнуваат своите први љубови. Голем дел од и јавните личности кои денес ги гледаме по телевизиите, некогаш проциркулирале низ дебатните клубови на МОВ. Ние секоја година одиме до училиштата. Младите може да се приклучат на самата презентација кога ќе ја правиме во училиштата или онлајн на нашата веб страна или на социјалните мрежи. Овој јубилеј од 25 години значи 25 години конзистентност, 25 години платформа каде што младите може да се дружат, да научат нешто повеќе, 25 години стабилен партнер на младите во искажување и во пренесување на нивните ставови пред институциите и воопшто јавноста. Претседателот на МОВ е задолжен за комуникација со членството и пренесување на ставовите на членството во организацијата, меѓутоа и надвор од организацијата. Оваа година имаме околу 2000 членови, претежно се движи во таа бројка членство. Би сакал да кажам дека има почнато со околу 100 луѓе ентузијасти за дебатата, бидејќи МОВ има почнато како дебатно здружение и се формира баш поради таа цел да ја формализира дебатата и да ги зближи ентузијастите за дебатата. На 7 јуни ќе го прославиме нашиот роден ден со два настани. Првиот настан е дневна конференција за образование и млади во Станица 26, каде што ќе викнеме стари и сегашни мофовци да ги искажат своите ставови во однос на улогата на МОВ, односно иднината на образованието е едниот панел и улогата на младите во креирање на младински политики е вториот панел. А вечерта планираме, бидејќи сме младинска организација, со една забава да го прославиме роден ден.